Граѓаните од улицата Јосиф Ковачев подолго време апелираат овој куп од градежен шут и ѓубре да се отстрани. Непримерно е во строгиот центар на Штип вакви слики да доминираат, велат гледачите кои ни ги испратија овие фотографии. Несовесноста на поединци и отсуство на екокултура која оставаат лоша слика за градот, да ја покријат надлежните комунални служби, стои во апелот на граѓаните.